Тивка вода велат брег рони. Таков е случајот со селото Кукуричани Битолско, кога полето Пелагониско се бори со водата која се гледа. Загрижени жители безпомошно од ридот на селото гледаат во потенцијалната опасност кои на нивни сожители да се мета на голем одрон с лечиште од ридот. По сите изгледи дека ќе се случи, пошто се гледа самиот терен. Е, така. Ајде, никој. Покрај ова ше испукано, има испукано и таму. Е, сега, Господи, ќе ме напомош на куќи во овде, кај мислам дека се случи. Се не сум некој стручњак, а меѓутоа, вака гледано, ќе се случи. Дождовите што се најуваат, сметате? Уште полош, уште поопасно. Вака, ако не се, ако мислам, не може да не се, кога се предвидува, але ако не били тие дождови, може ќе се помени полесно. Вака е опасно. И овие дождови да в петок, ако дојдат, е опасно. Кога испука земјоштрес? Вчера. Вчера, ако пладне така нешто, јас синоќа разбрав во продавницата, меѓутоа не дојде, синоќа дојде сега. Ми кажа, прилече вака и вака, ридо горе, се руши и затоа и дојдов, да видам што и како е. Физичка помош е невозможна, се надеваат само на Божја помош и милост на природата. Избегнат. Не можеме да кажеме дека избегнат. Во моментов ние моментално морална поддршка сме. Не можеме ништо да презаваме, затоа што тука потребно е да дојдат стручни лица кои ќе кажат што треба понатаму се преземи. Значи опасноста е голема. Собственикот на куќата, која е во најголема опасност, не сакаше да зборува пред камера, но вознемирен додека снимавме ни кажа дека се обратил за помош на повеќе места, но се чекало на стручно мислење од експерти да направат процени да се најде решение куќата да не му биде затрупана. На предлог на жителите да се евакуира, собственикот не прифатил.